Жителите на делчевското село Град на мирен протест го искажаа нивниот револт за недостигот на вода во нивните домови. Апелираа до надлежните да се стави крај на овој проблем за подостоинствен живот. Мислам дека у 21. век треба да имаме вода, а не да плаќаме сметки, ние големи сметки да плаќаме за ѓубрење и за вода, да немаме цело лете вода за пиење. Ја уклучив пералната, водата снемало и изгоре пералната. И се чуда сега зошто перална со 10.000 пенци. Вода немаме, тоа е точно. Значи само притисок. Слаба е водата, еве од сабајле ја нема, у недела кога сме дома, воопшто ја нема, дојде од 4 до 8, ако е тоа доволно за да се издржи, не знам. Ноќ ја нема, страшно е, пералните се расипува. Според директорот на јавното претпријатие, проблемот не е во квалитетот на нивната услуга, туку во несоодветното користење на изворот од страна на трети лица. Водоснабдувањето во село Град се врши од два извори, и тоа од каптажата која се наоѓа 2 километри над резервоарот во село Град и од бунарското подрачје и пумпните станици под селото. Во линијата која ќе доаѓа од каптажата, значи до резервоарот, има дефект, односно запушување на главната линија и поради што има слаб доток во резервоарот за вода и според мислењето на раководителите на за водовод и канализација дека се работи за човечки фактор.